О, Мицко мој, Мицко. О, мамалишка, мамалишка, мамалишка. Ајде, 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 ова е нова, ова треба да ја мачкам. Ова треба да ја мачкам јас, да мачкам јас, да ма чекај да искочам. Абе, чекај да искочам, па чекај. Ола, Бруно! Ола, Бруно! Ола, Бруно! Ти кој е, ајде, ајде. Јас сум Ајета Реџеповиќ, актерка во Албанскиот театар. Со овие душички, веќе дваесетина години, ако не и више, се бафтам, да го кажам така. Сите се улични кучиња, меѓу нив имаше многу болни кои се излечија. Сите ми се вакцинирани, стерилизирани, кастрирани. Се обидувам да ги вдомувам, меѓутоа многу тешко е, многу. Па ги имам негде околу шеесетина. Некако случајно почнав тука, не знам како. Ќе почнеш, знаете, со едно, па иде две, па три, значи нема престанок, значи и секој ден повише и повише и повише и повише и нема стоп. Чекај, опа, чекај, Миче. Еве така. Да помогнат да не го паѓаат? Не, да се излечи. Да, ово сите кожни. Па веројатно или шуга или демодекс. Нешто е. Ај, не, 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 ај, леле, леле, што ми прави. Леле, Бруно. Станувам околу 5, 6. Готвам, спремам и се симнувам долу. И, значи, на неколку локации низ Скопје, негде шест-седум локации ми се. Имам пријатели кои ми помагаат, меѓутоа не е доволно, затоа што имам многу животни. Најтешко ми е, уствари, кога ќе ми се болни. Тогаш, кога ми се болни, е многу, многу тешко. Значи, требаш да го носиш на ветеринар, требаш да го... Него што имам среќа јас со ветеринари, поготово доктор Диме од ветеринарен центар, кој е со прекрасен тим, значи, тимот му е прва лига. И тоа кога одам да ги ранам, прво одам со стрес, затоа што не знам дали ќе ги најдам живи, дали ќе ги најдам отруени, дали некој ќе излезе да ми направи проблем, да ме омаловажува, да ме пцуе, да ме понижува, а тоа има доста, верувајте, има доста. И секој пат кога одам за да ги ранам ми е стрес. Како почнав? Абе, пред се јас сум љубител на животни. Ја уште од детенце, кога живеевме на времето у Београд, и секој сабајле, нели, одиш у школа, татко ти дава пари да си купиш нешто да си каснеш. Ја наместо да си каснам, купувам тамо нешто за кучињата. Најголем проблем ми е сега за сега, ми е луѓево многу, многу ми оставаат животни. Многу. Имав пријавено, ми ја задавија кучка млада, тука ми се плаче за нејзе. Млада кучка, ми ја врза со, ја задавија, ја начека едно чоше така, и ја врза со селотејп, цела ја врза. Ништо. Пак викнав полиција и ништо. Ништо, буквално ништо. А беше многу мирна, млада, немаше ни година дена, ни година дена. Не, не, ајде, не, не. О, бе, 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 бе. Оп, оп, оп. На, на, на. Оп, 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 на. Ова е мамичка. Па дури пиштол ми вадеа, тука у Трговски, секоја, кај што ги ранев. Вамо. И што да правиш? Ќе си трпиш омаловажувања, вреѓања. Тоа е тоа, за жал. Зашто? Зарад да ги спасиш овие. Јас пак мислам, куче, ако не му направиш ништо, не ти прави ни тоа. Е, сега може да те брани, на пример, сега овие, сега може би, не ве, ќе одиш, ќе го фрлиш за јадење и ќе дојде некој, оно ќе залае, може и да го бркне, бога ми, затоа што ме брани. Ајде, ајде. Ајде, ајде, ајде. О, џамот, о, џамот, о, џамот. На, на, на. Ајде, ајде, на. Ајде. Тука стај до мене. На, ќе да не се кара. Ајде, бе, на. Ајде, ајде. Ево, морам да ја пазам, затоа што не и дава да јаде. Еве, ајде. Ајде, бебе, ајде. О, бре, што да ти кажам, тоа више се знае. Треба да се повеќе луѓе. Луѓе да се. Да не посегнеш по нешто што ќе учиниш зло на човек, на животно, на се. Ете тоа. Пред се да се биде човек. Ако можеш да му помогнеш, помогни му. Ако не можеш, па не му прави лошо. Ти да одиш и да купиш отров, и да одиш дома и да го спремаш, и да излезеш да му го дадеш, има ли полошо од тоа? Мислам, тоа е крај. Тоа е крај.